Здраво! Еве го нашето најново лајтовско дружење, овој пат со летачки елементи. Лајт присуствуваше на воените вежби на АРМ и тоа на аеродромот во Сушево. Исто така, денешни мои гости се уредниците и основачите на Во Штипмака. Гледајте не! Започнуваме со првата содржина за денес, а таа се однесува на Северина. Повторно изби скандал. Скандал. Хрватските медиуми пишуваат дека Милан не е татко на Александар, синот на Северина. Српскиот бизнисмен Милан Пуповиќ наводно ја превземал должноста за да му помогне или да му направи услуга на својот другар, српски мафијаш, пишуваат хрватските медиуми. Од објавениот портал стои дека Милан глумел сопруг и татко. Северина навистина се борела пред суд за да остане старателството на детето Кајнеа, но во јавноста се кријат многу вистини. Изворот вели дека Милан морал да глуми за да го заштити својот пријател, со кој Северина долго време била во врска. Милан всушност настапува на сцена откако многу работи помеѓу себе и мафијашот се искомплицирале. Дражен Степандиќ ја објавил оваа информација и изјавил дека неговите информации се секогаш точни и дека воопшто не се плаши од тужба, а споменал и дека го знае името на вистинскиот татко на Александар. По објавувањето на веста, Северина не била достапна за коментар, но како и да е, ако оваа вест држи вода, нема да остане неискоментирана од нејзина страна, од страната на Милан, а може би ќе се појави и вистинското лице, српскиот мафијаш. Денешни гости на Лајт се Виктор и Владко, кои што се одговорни за постоењето на Во Штипмака, местото каде што можете да ги гледате и емисиите на Лајт. Лајт соработува со тимот на веб-порталот Во Штипмака. Сигурно се прашувате кој стои позади овој сајт и што ново да очекуваме од него. Уште малку по 2 години како функционира веб-порталот Во Штипмака. Еден од главните одговорни за постоењето на овој веб-портал е токму Владко. Владко, кажи ми како се јави првата идеја за да се формира овој веб портал? Па првата идеја за формирање на voshtip.mk се јави уште пред 2 години. Тогаш во тоа време започнуваше Инфомедија како нова фирма на пазарот и сакавме да направиме нешто поразлично од досегашните портали. И на почетокот стартувавме со еден портал кој имаше многу поразлично име од ова, информирај се .mk, може би некој се исекјава, но подоцна увидовме дека некои други работи се бараат во за маркетинг рекламирање, флаери, постери и повеќе се ориентиравме на тој дел. Подоцна решивме да направиме како друг портал, тоа беше се едно .mk, со друга група на дечки, па и таму нешто не испадна како што треба, за да денес во штип.мк конечно успеа да работи како што треба. Виктор Димитров е главен уредник на веб-порталот во штип.мк, па и веќе ми кажете малку повеќе околу вашите ангажмани за веб-порталот. Па вака, веб-портал, значи, повеќе се грижам јас за маркетингот и уредувањето на сајтот, додека нели Владче е за изгледот, тоа како изгледа веб порталот. Е сега ние сакаме нешто да направиме поинтересно и различно, затоа имаме поголем број на автори веќе кои се на веб порталот и нудиме некои поразлични содржини за да биде потоа целото позабавно и поуникатно, нели, на пазарот, за да бидеме ние добри спрема читателите, за да бидеме интересни. По што се разликува Во Штипмака од останатите веб портали? Во штип.мк се разликува по тоа што информациите се одбрани, не се туку ради реда пласирани, значи избираме информации кои се поинтересни за младите читатели, па може би оние постарите понекога се проноѓаат, но верувам дека помладата публика е пред се присутна повеќе овде на овој портал.
Што е она што можеме да го очекуваме во иднина како некоја промена? Па во иднина веќе започнавме неколку проекти како што се Young and Wild, нели, да презентираме некои млади девојки, исто така и момци кои би биле примамливи за публиката. Исто така сега имаме некои интервјуа што ги правиме и започнуваме полека и видеопродукција да правиме за да нудиме поголема содржина за сите читатели да бидат, нели, задоволени. Се наближува роденденската забава на Воштип Мака, еве може да споменеме и за незиното одбележување. Па токму така, значи на 11.11. беше годината која што почна да работи во Штип.мк, 11.11.2011. Значи 3.11. Лани супер поминавме за роденденот, верувам дека и оваа година все уште сме во преговори каде и ке се случува роденденската забава, но за тоа Лајт навремено ќе биде информиран. Виктор Димитров, покрај тоа што е главен уредник на Воштип МК, има уште многу активности, а една од тие е диджејството. Кажи ми повеќе околу ова твое занимање. Па, со диджејство се бавам веќе може би повеќе од десетина години, така да сцената македонска горе-доле варира постојано, некако диджеите се тук, таму, дали горе, дали доле. Еве сега, пред некој време, нели бев во Angels, резиден диджеј редовен во Штип, но некако поради голем број обврски морав малку тоа да го изоставам, па сега така тезгарски што се вели, нели, кога ме викнат, така настапувам. И сега ново е што, нели, со Угада FM соработката продолжува и понатаму, е истото тоа сега сакаме и да го внесеме и во Штип.мк, да направиме некои интересни топ листи, што можат исто да се слушат на порталот, а во иднина, верувам и, ќе се гледат. Така, еве, ме интересира кога се во прашање твоите настапи, дали имаш излекувано надвор од Штип? Па да, секако имам излегувано доста, но поради обврските, нели, во Штип, пошто постојано сум бил ангажиран во Штип и не сум имал доволно време за да посветам повеќе на таа кариера надвор од Штип. Инаку уште понудите постојат, преговараме еве со некои локали од Кавадарци, Радовиќ веќе во континуитет и така. Нам ни преостанува само да ви порачаме да ги следите содржините на сајтот и секако таму да ги гледате емисиите на Лајт кои што се постираат на Воштип МК. Време е за реклами, а потоа погледнете како поминавме на аеродромот Сушево во Штип.